Од денес па се до недела во спортската сала Јордан Мјалков студентите од сите факултети на Универзитетот Гоце Делчев ќе се натпреваруваат во кошарка, одбојка, пинг-понг и ракомет. По повод патронатот на Универзитетот Гоце Делчев, традиционално веќе шеста година се организираат овие студентски натпревари. Имаме масовно учество на самите студенти, така да во кошарка имаме околу 20 екипи во машка и женска конкуренција, одбојка имаме пријавено околу 10 екипи, пинг-понг имаме преку 50 студенти. Доделувањето на наградите за најдобрите три места ќе се одржи во недела, за кога е предвидена и велосипедската трка, а покрај наградените, најдобрите спортисти се стекнуваат со право на настап и на меѓународни спортски игри. Лани бевме на студентски игри во Турција. Сето тоа е покриено, значи, од факултетот. Освен на тие студентски игри во Турција, бевме и во чест на патрон на Софискиот универзитет. Првото место се пласира на меѓународни натпревари кои што ги организира универзитетот на меѓународно ниво. Така лани бевме во Турција и на некои други меѓународни турнири. Мислам дека организацијата е на екстра ниво. Победниците од минатите спортски игри во месец април ќе учествуваат на меѓународни спортски игри во Белгија.